да си кажеме, утрово за одлуката на Централната банка од вчера, која реши да ја зголеми за 0,75% поени основната каматна стапка, со што таа стаса на нивото 4,25%. Како тоа ќе се одрази врз комерцијалните кредити, односно на кредитите од комерцијалните банки, ќе го прашаме Бојан Цветановски од Сдруженијето на финансиски пазари АЦИ Македонија. Господине Цветановски, добро утро, добро дојдовте во утринската на Телмо. Добро утро, благодарам на поканата. Така, одамна не сме виделе во Македонија волку висока основна каматна стапка од 4,25%. Би рекол рекордна во изминатите 10 години. Да, ако добро, се сеќавам. Ова е обид на монетарната власт, на Централната банка, да ја заузда инфлацијата. Да се стави крај на растечката инфлација, која во октомври, или на крајот на минатиот месец, беше измерена на речиси 20%. Така. И веројатно алармот беше вклучен. Да, па добро. Одлуката на нашата Централна банка беше очекувана. Тоа што зголемувањето 75 базни поени е, да кажеме, нешто повисоко од вообичаено. Меѓутоа, сепак, да кажам сега како една конекција со Европската Централна банка, бидејќи, да кажам, според моје мислење, нашата Централна банка е во чекор со Европската Централна банка. Значи, Европската Централна банка на минатиот состанок, значи, госпојата Лагард кажа дека остануваат отворени вратите за натамошни зголемувања на каматните стапки, се до финално враќање на инфлацијата на 2%, значи на ЕЦБ. Така да, мислам дека во меѓувреме земите членки на G20 на самитот во Индонезија нели исто така решија дека односно најавија дека и во нивните земји централните банки ќе продолжат со натамошни зголемувања на каматните стапки со цел глобално да се стави инфлацијата под контрола. Тука би ве прашал како ова ќе се одрази во Македонија? Ќе успее ли оваа мерка да ја заузда инфлацијата од една страна и за колку ќе ги поскапи парите, односно кредитите на комерцијалните банки? Вака, интенцијата е јасна, да се поскапат кредитите. Значи, да се поскапат кредитите, да се намали кредитирањето, односно на страната на побарувачката да се делува, значи монетарната политика делува на страната на побарувачката, со тоа да, инфлацијата да се заузда на некој начин. Е, сега, ова, како што кажавте, тоа е координирана глобална акција на зголемување на каматни стапки секаде во светот. И да кажам ова пак да го поврзам со ЕЦБ, ЕЦБ ја смени реториката од минатиот пат. Значи, ЕЦБ предходно беше прилично резервирана околу качувањето на каматните стапки. Значи, кажа дека иде тоа градуално, пополека, дека да не се очекуваат преголеми, да кажам, потези во тој смисол. Меѓутоа, сега Лагард ја остави вратата отворена за натамошно зголемување. Значи, не даде лимит, односно изјавата на ЕЦБ е слична со онаа на ФЕД од пред 6 месеци. Или јас би превел малку на поедноставен јазик, откако видоа дека таквите минимални корекции, благи корекции на основната каматна стапка не даваат резултати, односно еве сведоци сме последните информации од островото говора дека Велика Британија се соочува со рекордна инфлација од 1981 година наваму, така, од времето на Маргарет Тачар или претходно, немале британците толку висока стапка на инфлација како сега. Да. И откако и Британија и земите членки на Европската унија увидоа дека таквите благи корекции на каматната стапка не даваат резултати, се решија за по драстични чекори. Повторно би ве замолил за кус коментар како тоа ќе се одрази врз една сиромашна, условно кажано, Македонија и нашата кревка македонска економија и особено на осиромашените македонски граѓани. Па видете сега, значи најпрво со стапката од 4,25. Јас не тука не би кажал дека е тоа високо ниво. Значи, ние треба да се подсетиме дека па пред повеќе сега, можеби не десетина години, меѓутоа не имавме стапки кои што беа и над 10%. Значи, ова е сега, да кажам, на некој начин нормализирање на монетарната политика. Бидејќи ние на назад известен период, подолг период и во светот, и кај нас тука дома, имавме ексклузивно ниски каматни стапки. Значи, сега ова ниво е, да кажеме, некое на нормална каматна стапка, значи околу 4%, со што секако тоа е, да кажам, единствениот начин во услов на зголемена инфлација, веќе инфлација од 20% е едно, да кажеме, така ниво кое што заслужува поголемо внимание, тоа е вистинскиот начин да дојде до зауздување на инфлацијата. И нели тоа е препорачан и од Европската Централна банка, бидејќи ние не треба да заборавиме дека со фиксниот курс на еврото, со кој што е поврзан македонскиот денар, на некој начин тоа е трансмисионен механизам со кој што дел од политиките на ЕЦБ
се рефлектираат и кај нас. Така да овој чекор е добар, секако кредитите ќе поскапат, меѓутоа тоа е сепак да кажам сега за сега се уште едно нормално ниво на каматни стапки. Ние наназад претходниот период и кај нас, меѓутоа и во Европа имавме ексклузивно ниски каматни стапки кои што поготово ЕЦБ. ЕЦБ држеше речиси 10 години негативна каматна стапка на еврото. И тоа во првите години се покажа како продуктивно. Меѓутоа мислам дека последните неколку години веќе почна да создава некои инверзни механизми во банкарството кои што стана контрапродуктивни. Господин Цветановски, ако некој ве праша сега дали е исплатливо да се земе кредит од банка за да се купи стан, за да се инвестира во недвижност, веројатно би рекле само ако е тоа неопходно. Да. Само оние кои мора да дојдат до собствен дом треба да се решат на таков чекор во услови кога поскапуваат парите. Да, апсолутно. Од друга страна, една анализа вели дека во годината што предстои, во 2023-та, повеќе стотици илјади американци, и тоа во Америка, каде што инфлацијата не е толку голема како во Европа и како кај нас, ќе останат без своите домови, ќе останат на улица, за кредитите кои ги земале во изминатите години, кои сега ќе поскапат и ќе бидат во неможност да ги враќаат, во исто време кога економијата ќе стагнира и многу компании ќе бидат принудени да го намалат бројот на вработени, односно да отпуштаат работници. Значи, ќе има отпуштање на работниците и ќе има голем број семејства кои нема да можат да ги сервисираат претходно земените кредити, бидејќи каматните стапки ќе се зголемат. Какви ефекти од овие мерки кои велите дека се неопходни и во ред, ако е тоа мерка за зауздување на инфлацијата во ред, меѓутоа се обидувам уште еднаш да ве прашам како тоа на теренот во Македонија кај обичниот граѓанин ќе биде почувствувано. Видете се, во врска со Соединените Американски држави и кај нас, морам да кажам дека тука ситуацијата е малку по, да кажам, различна, малку повеќе. Значи, вие кажавте за информација во САД како ќе биде. Значи, во САД сакам да обрнам внимание дека тој пазар на недвижени е многу динамичен. Значи, таму има сите тие процедури од земање на кредит до наплата на истиот и активирање на хипотеки, цел тој процес е многу, многу по-брз, меѓутоа можам да кажам на некој начин и многу по-ризичен. Значи, ние тука секогаш во тој пазар на недвижени во САД имаме влез и излез на хипотеки. Така да тука не би ја споредила ситуацијата со кај нас. Добро, кога зборуваме за тој пазар и кај нас, дојдовме до цени кои се нереално високи, ако станбен метар квадратен чини во центарот на Скопје околу 2000 евра, а во приградските населби достигна 1400. Тоа се нереални цени, па и може да стане збори и кајна за некаков балон. Меѓутоа, цените се нереални, тука се вградени инфлаторните очекувања. Добро. И треба се почека тие нели да згаснат, да спласнат одреден период, да спласнат, да. Тука се вградени инфлаторни очекувања, инаку секако да кажам и за пазарот во САД, значи негде од летоска, значи почна тие негативни прогнози и за економијата на САД и за еврозоната. Меѓутоа ние сега последните резултати што излегуваат се уште не се лоши, не се толку негативни. Значи немаме ние единствено што еврозоната има повисока инфлација, речиси 11%. Меѓутоа бруто домашниот производ е се уште во позитивна рамка. Невработеноста е 6,7% во еврозоната. Значи исто тоа е, мислам, сите тие бројки се во рамки на нормалата. Дури еврозоната има намалување на невработеноста во однос на корона периодот. Значи од 7,30 на 6,70. Така да успели еврозоната и водечките економии во неа, германската, француската, италијанската, да избегнат стагфлација. Па за тоа мислам дека не сум сигурен дека ќе успеат да изменат стагфлација. Зошто? Затоа што морам да објаснам природата на инфлацијата каква е во САД, каква е во еврозоната. Значи, и ако влезе еврозоната, односно водечките економии во стагфлација, како тоа ќе се одрази во врз македонската економија, ако имаме предвид дека македонската економија е најблиску врзана, односно најсилни се стеги врските со германската економија? Тука имаме разлика помеѓу инфлацијата во САД и инфлацијата во еврозоната. Чисто прв морам да давам еден вовет за да разберат и гледачите која е разликата. Значи, инфлацијата во САД, имаме основна стапка на инфлација и вкупна стапка на инфлација. Тие две инфлации како бројки се блиску во САД. Значи, вкупната основната стапка на инфлација е инфлација пораст на цените на добрата со исклучени цени на енергенци и на храна. А вкупната инфлација ги вклучува и нив. И тие стапки во САД се блиску. Значи 6,3% основна стапка на инфлација, 7,7% вкупна стапка на инфлација.
Тоа значи дека инфлацијата во САД е предизвикана од реален економски раст, од прегревување на економијата. Внимајте, значи, стапката на невработеност во САД е 3,7%. Тоа е подприродната стапка на невработеност. Според Филипсовата крива, нормално е САД да имаат инфлација. Значи, нормално е. Нивната задача е сега... Да, додека во Европа, ако преведете, е увезена инфлацијата поради високите цени на енергенци. Во Европа разликата меѓу основната стапка на инфлација и вкупната стапка на инфлација е речиси 5%. Значи, тука имаме голем геп кој што укажува на тоа дека енергенците имаат битен удел во стапката на инфлација. Ја предизвикуваат инфлацијата. Во ред, ајде да се вратиме повторно на Македонија. Кога би можеле македонските граѓани да очекуваат ублажување, односно почеток на падот на оваа растечка инфлација? Обратен тренд. Намалување на цените и пад на инфлацијата. Значи, само да се надоврзам и ќе објаснам зошто и ова го кажав. Значи, ка инфлација која што е предизвикана од понуда, значи тоа се вика инфлација предизвикана од трошоци. Ова е трошковна инфлација во Европа што е. Значи, предизвикана од високите цени на енергенците. Таму монетарната политика делува, меѓутоа со ограничени можности. И фактички лекувањето на таа инфлација, трае подолго време. Значи, тука треба да се делува и со други инструменти, и од фискалната политика и други политики, за таа инфлација да се стабилизира. Значи, во САД, они веќе имаат резултати дека се намалува инфлацијата, таму е инфлација на побарувачка. И таму е со монетарната политика може има она 100% делување да е симни инфлацијата. Да, но на почетокот рековте дека не е толку страшна ситуацијата и во Европа, како што се предвидуваше во пролета, веднаш по стартот на конфликтот во Украина. Затоа, повторно прашањето, кога во Европа и во Македонија, конечно, би можеле да очекуваме обратен тренд, односно прво запирање и потоа пад на инфлацијата? Видете, ЕЦБ сега со каматната стапка е на 1,50. Значи, они, како што кажа Лагард, ќе зголемуваат и понатаму. Значи, може да дојат и до 3%, 3,50%. Тука може да имаме некои ограничувачки економски ефекти за еврозоната, каде што можно е да почнат да се појавуваат негативни бројки кај бруто домашниот производ и останатите параметри, кај невработеноста да почне да се зголемува и така натаму. Меѓутоа, тоа предстои. Сега за сега, значи во третиот квартал, еврозоната има одново позитивен резултат, плюс 2,1% пораст. Стапката на невработеност во Германија е 5,5%, како што беше тука околу 5-6%. Значи немаме сега за сега немаме некои драстични отстапување и негативни економски инфлација и од таа стагфлација, односно од стагфлацијата може допрва да на економијата, да, во 2023-та веројатно ќе се одрази и врз бројот на работни места. Така е, така. Тоа е можно да се случи, да. Во Европа е можно да се случи. Какви се тогаш перспективите на европската економија за 2023-та и за македонската економија? Ве прашував уште на почеток како овие обиди на централната монетарна власт да се заузда инфлацијата и зголемувањето на каматните стапки ќе влијаат врз стандардот на обичните граѓани, врз животниот стандард на луѓето во Македонија. Видете, инфлацијата секогаш, мислам, и секако представува намалување на стандардот. Мислам, тоа е нормално, мислам, тоа е инфлаторната бројка. Така да сега треба да очекуваме да има, значи ние сме поврзани со еврозоната, како ќе се одвива таму ситуацијата понатаму. Меѓутоа, еве сега одредбата дека каматните стапки одат нагоре. Така, во САД во меѓувреме со првите знаци дека инфлацијата е ставена под контрола. Така. Заживеа берзата веднаш. Се почувствува тие сигнали на Wall Street со раст на акциите на одредени компании. За разлика од европските берзи кои се се уште срамежливо се колебаат и, да, и не реагираат, македонската берза исто така во застој, односно во некој слободен пат, подолг период и покрај фантастичните резултати што одредени компании ги покажуваат во работата и огромните профити, поголеми од ланските од 2021 година, например, три банки и три компании од реалниот сектор прикажуваат фантастични добивки поголеми од 2021 и покрај тоа нивните акции деновиве паѓаат, односно стагнираат или се намалуваат, а не растат. Кога може да се очекува заживување и на таа активност во Македонија? Ке направам пак компарација, значи помеѓу САД и Европа и нели кај нас. Значи, федералните резерви во САД, они се веќе при крај на циклусот на зголемување на каматни стапки. Значи, они почнаа во март и со брзи зголемувања дојдоа до 4%. Сега, последниот податок за инфлацијата е 0,5%, значи падна инфлацијата во САД, и вкупната стапка, и основната стапка. И тука сметат дека врвот е достигнат, со тоа што ФЕД е можно, значи, да направи пауза во декември,
и евентуално потоа да направи уште две зголемувања. Меѓутоа евентуално. Ако во Фед, ако Фед паузира во декември, очекува што ќе се случи во следните два месеци, он можно е да продолжи, може и не. Меѓутоа, во секој случај, они се при крај на цикусот на зголемување на каматни стапки и затоа берзите го антиципираат тој потек и растат берзите во САД. Дури и Пол Кругман, Нобеловецот, нели, имаше изјава сега пред неколку дена, им кажав на Фед два пати дека треба да паузираат. Значи, треба да се паузира, веќе 4% е исто солидна каматна стапка на Фед, како бенчмарк на американскиот долар. Има нели резултати дека инфлацијата паѓа и тука можно е и Фед да престане и целосно или евентуално уште некое маргинално градовно зголемување да има. А ЕЦБ се уште пред ЕЦБ стои да кажеме да имаат се уште имаат време да зголемуваат. Доволно е како вовет, се надевам дека гледачите го разбраа и разбраа паралелата помеѓу да. Американските и условите во Европа. Само и да го кажам, значи кога каматните стапки растат, берзите паѓаат. Значи, кога централните банки ги зголемуваат каматните стапки, берзите паѓаат. Тоа е таа релација, затоа Фед престанува, американската берза расте, пред ЕЦБ се уште предстои зголемување, повеќе кратни зголемување на каматните стапки, затоа берзите паѓаат. Воред, би замолил за конкретен одговор. До сега комерцијалните банки во Македонија се колебаа дали да направат подрастични корекции во нагорна линија на нивните основни каматни стапки, на каматните стапки на кредитите. Сега по ова драстично зголемување од 0,75 процентни поени и стасувањето на нивото од 4,25, дали очекувате по-драстично поскапување на кредитите во Македонија? Да, да. Дали се прават некакви анализи, дали имате сознание? Вака видите, секогаш постои некој јаз на трансмисија помеѓу нели котациите кои што носно зголемувањето на основната стапка на богеничките записи и реакцијата на банките. Значи зголемувањето на каматните стапки на кредитите ќе дојде секако и ќе имаме сигурно 1%, 2%, значи 100 базни поени, 200 базни поени минимално. Значи ќе има зголемување на каматните стапки. Очекувам тоа следната година да се рефлектира комплетно. Тоа дури во наредната година. Дали тоа не е уште се месец така. Декември остана и така. Дали тоа истовремено значи изголемување на каматните стапки и за заштедите на граѓаните? Да. Да. Значи и пасивната и активната страна ќе се зголемат. Меѓутоа пак ќе кажам, значи овие каматни стапки кои што сега можеби ги коментираме како високи се нормални каматни стапки. Мислам ќе кажам, нели историски гледано, ние во 90-тите години и на почетокот од овој век имавме стапки со двоцифрени котации, значи на македонскиот денар. Така да ова се каматни стапки во рамки на... За колка зголемување на каматните стапки на комерцијалните банки зборуваме? Колка може да се очекува? 1-2% рековте? Максимум да. 2% или? Па да, значи, они ќе следат значи, политиката на Централната банка. Меѓутоа, нели, има одреден да кажам механизам кој што треба време за да се сето тоа ќе ги поскапи парите, ќе ги оневозможи новите кредити, односно ќе ги отежни доделувањето на нови кредити и со тоа ќе замре економската активност. Ќе замре потрошувачката на граѓаните, ќе се намали и ќе се намали економската активност на компаниите. Не мора да значи тоа. Не мора да значи, значи видете, значи ова зголемување на каматни стапки, значи како што кажав, не е премногу, не е големо и она обратна политика па на ниски каматни стапки може да ги остави простор за трошење кое што само ќе разгоруваат инфлацијата. Значи мислам дека ова зголемување на каматни стапки фактички ќе намали одреден дел од трошењата и инвестициите кои што можеби се инфлаторни и така. Како Сдружение на финансиски пазари, веројатно го анализиравте и буџетот на Македонија за 2023 година. Економистите, бизнисмените, бизнис секторот, деловната заедница водат некаква дебата, се препукуваат и власти и опозицијата помеѓу тезите дали буџетот за 2023 државен е развоен или инфлаторен. Како вие гледате на буџетот за 2023, ако го имате анализирано во детали? Видете, јас ќе зборам, значи глобално се анализа на сепак ние сме нели здружение за меѓународните финансиски пазари, меѓутоа генерално буџетот како да ви кажам, во една година дали е развоен или инфлаторен, може и едното и другото да се каже. Значи се зависи од самата структура, сепак јас ќе кажам дека оваа инфлација кај нас е како што кажав и претходно, тоа е инфлација на трошоци, значи таа инфлација е увезена. Значи увезена тука се пред се значи цените на енергенсите во прашање. Значи
тука тој аспект треба да се има во предвид, инаку мислам не би имало што. Добро, а што да се случува, кои се последните трендови на домашниот девизен пазар? Дали имаше едно време веднаш по почетокот на војната во Украина зголемено ниво на подигање на заштедите на граѓаните од банките, тоа си се стабилизираше во меѓувреме. Какви се сега трендовите, кои валути се тргуваат најмногу? Има ли доволно девизи во менувачниците? Да, да. Видете, тргувањето е со зголемен промет. Значи, прометот е зголемен. Дневно е во просек околу 55 милиони евра, значи вкупен промет. Со тоа што имаме денови кога е повисок и понизок. Што најмногу се тргува? Најмногу се тргува еврото кај нас. Значи, еврото се 80% од трансакциите се во евро. Се тоа купуваат евро или се продаваат? Вака, тука имаме маца дивергенса помеѓу правните лица и приватните лица. На пазарот на приватни лица доминира понудата на евра. Значи имаме понуда на евра и од менувачниците и од приватните лица. Значи луѓето продаваат евра девизи за да земат денари. Па тоа е, ја мислам дека некоја реверзибилност на оној процес кога денарите се конвертираа во евра. Сега, значи луѓето еврата ги враќаат во денари, затоа што денарот веќе има примамлива каматна стапка. Или ги трошат парите што ги чувале под перница за да. Па може и тоа да е, меѓутоа јас мислам дека сега денарското штедење исто ќе се развие, одново ќе добие на актуелност, бидејќи веќе денарот ќе добие атрактивна камата во однос на еврото. Значи, имаме тука, ова е таа позитивна страна. Значи, веќе имаме некоја маргина од 2-2,5% во корист на македонскиот денар. Што прават за разлика од приватните лица компаниите? Компаниите купуваат со тоа што курсот на еврото порасна малку, значи порасна одреден дел од нели во рамки на она што е дозволен обсек од Централната банка. Имаше на пазарот во текот на овој месец одредена побарувачка на повисок износи за плаќање на струја. Значи тоа беа поголеми износи, вака како некое што е, да кажам, битно да се каже. Инаку во принцип пазарот е врамнотежен. Единствено имаше, меѓутоа траеше некои 15-ти на дена, тие плаќања се поминаа, сега е стабилен, мислам. Рековте дека очекувате да се врати во мода штедењето во денари, да, во домашната валута, да. Која од странските валути на долг рок е најпрепорачлива за штедење? Ако се има предвид оној тренд на доларот, растот на доларот, па сега и стагнацијата на доларот. Сега почна да паѓа доларот, да. Вака, видете, доларот се почна да паѓа поради тие нели очекувања за престанок на циклусот на зголемување на каматни стапки на ФЕД. Јас би, еврото е од странските валути, еврото е сосема во ред, затоа што и на еврото исто каматните стапки ќе растат. Стабилно еврото кај нас е нели фиксирано со македонскиот денар, така да мисламе дека е во ред. Очекувате овој однос да остане помеѓу доларот и еврото? 1,04 е сега. Да, видете вака, евро-долар, значи он падна околу, доларот падна околу 7% од највисоката вредност што беше во однос на еврото. Значи падна околу 7%. Тој сега го тестира нивото од 1,04, кое што е силно ниво, да кажам, на резистенција. Сега се чекаат состаноците на ФЕД и на ЕЦБ во декември. Значи ако во декември, средина на декември, ако тука ЕЦБ каже дека зголемува 75 поени, што е многу веројатно, значи ќе имаме ново 75 базни поени зголемување на Европската централна банка, а ФЕД каже дека ќе паузира, тоа ќе биде додатен стимул за еврото да се врати, да кажеме, на сцената со силина и мислам дека доларот ќе падне и понатам во однос на еврото. Значи до 1,07. Ќе се врати на нивото пред април годинава или? Не, на тоа ниво нема да се врати. Ќе до 1,07, значи некаде околу 55-56 динари ќе биде доларот. Значи ќе падне во однос на еврото. Како е во 2022, еве до крајот на до октомври 10 месеци, веројатно веќе има анализи и за ноември се прават за 11 месеци. Обемот на девизни дознаки од нашите во странство, дали е на нивото од 2021? Зголемено. Значи зголемено е. Тука морам да кажам дека тој пазар е значително зголемен, речи се 40%. Значи вообичаено од приватните дознаки годишно добиваме околу милиарда до милиарда и 100 евра приливи. Тоа се приватни трансфери. Сега до сега имаме милиарда и 200. Значи по основ на приватни дознаки, така, приливи, така да тој пазар е, да кажеме, жив, она мислам, многу динамичен и прометите се зголемени. Тука еврото доминира, швајцарскиот франак, кога првичното растење, кога беше исто, имаше големи приливи од швајцарски франци, американскиот долар исто, кога беше појак, исто имаше големи продажби од приватни лица.
Така да, приватните трансфери се зголемени, тоа значително. Со оглед на надуените, како што констатиравме заедно с цени на недвижностите, не само во Македонија, туку глобално, со оглед на тоа што и златото забележа одреден пат на вредноста во изминатиот период, да. Оние луѓе кои имаат одредена заштеда, очекувате да ги штедат во денари поради тоа што ќе растат каматите или пак сепак ќе се одлучат да инвестираат во недвижност, во злато или во некоја... Што ќе се прави со вишокот пари ако има такви луѓе кои имаат вишок пари? Не, видате, во услови на раст на каматните стапки, да се штеди во, мислам, да се инвестира во злато или во недвижни, не, мислам, нема... Економска логика. Нема економска логика. Нема. Најдобро е во депозити, обврзници може да се купува, државни записи. Значи, може и во хартија да се инвестира со фиксен принос, односно во обврзници. Така, и бидејќи сакате и доста добро ги анализирате глобалните случувања и глобалната економија, една анализа вели дека ова што се случува во Украина, односно зад конфликтот во Украина, се крие всушност судир помеѓу финансискиот и енергетскиот сектор. И од една страна САД и нивните сојузници како представници и поддржувачи на глобалниот финансиски сектор, а од другата страна истокот во кој доминира енергетскиот сектор. И сега всушност станува збор за превлас. Дали може финансискиот пазар и натаму да држи контрола врз енергетскиот сектор, бидејќи се потешко станува да се обезбеди енергија за разлика од тоа колку е лесно да се печатат пари. Најдов една информација дека САД само во изминатата година испечатила повеќе новчаници валути од целата историја претходно. Добро. Има ли логика дека се води битка помеѓу финансискиот и енергетски сектор? За превласт, односно за ребаланс на моќта? Видете сега, превласт, да кажеме, не ли, борбата за ресурси е на глобално ниво, секогаш постоело и ќе постои. Тука мислам дека сега нели економски гледано Русија нели повеќе ќе се ориентира кон источните партнери. Мислам тоа они веднаш го направија нели како што изби војната почна со истокот да тргуваат и нафта и сите и газ. Може да се каже дека е така, меѓутоа видете сега тоа печатање на пари, да кажам и оваа информација што ја кажавте, не мора да значи дека тоа е како директно дека ќе влијае на веднаш на одредени, да кажам, промени. Ние во изминатите 10 години имавме исто печатање на пари и од ЕЦБ и од ФЕД, меѓутоа директна последица во инфлација, појава на инфлација немаше. Значи, таа се појави сега пред година-две. Мислам дека е потребно сега некое време, значи и Европа ќе направи преструктурирање на изворите од каде набавува енергија и истокот со Русија ќе направат преструктурирање на во смисло на пазарите. Да, немаме време да анализираме руската економија во меѓувреме стагнира, односно забележува пат втор квартал поред. Да. Меѓутоа ете рекоа времето не истекува во некоја наредна пригода. За крај само кусо, кога очекувате инфлацијата во Македонија да се врати на во едноцифрена стапка? Па јас очекувам да биде тоа следната година на пролет. Значи мислам дека тука ќе почне да се појавуваат првите бројки кон долу. Значи кон намалување на инфлацијата. Така да, тој период. 2023-та. 2023-та, да. Господин Цветановски, благодарам многу за вашата анализа во утринската програма на ТОН. Благодарам на поканата.